На 15 октомври доаѓа громогласно ехо на граѓаните на Македонија. Ехо кое ја најавува победата на народот и победата на новата ера. Новата ера на Македонија, новото утро за нови победи. Единствениот клуч до успехот е сплотеноста и единството. Да бидеме сплотени, единствени, никој не ни може тогаш ништо. Сите заедно, сплотени и единствени, можеме да ја победиме оваа неспособна власт предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Овој хаос кој што ни го сервира Социјалдемократскиот сојуз. И да ставиме крај на разнебитувањето на нашата мила татковина. Не заборавајте дека организацијата е народот, а народот е организацијата. Ве уверувам дека со нашата работа, чесност и искреност ќе извојуваме голема победа на 15 октомври. Почитувани кандидати за градоначалници и кандидати за советници, сонот на оваа генерација политичари е да ја видат нивната татковина економски силна и просперитетна, НАТО и ЕУ интегрирана. Заедно со сите активисти во местните штабови и во општинските комитети, заедно со сите поддржувачи од коалиционите партнери, на 15 декември, на 15 октомври, се извинувам, ќе славиме, ќе славиме така силно што нема да знаат што ги снашло. А на 16 бараме предвремени парламентарни избори. Да работиме чесно и одговорно за партијата, за државата. Да ни е жива и здрава Република Македонија, да ни е жива и здрава ВМРО-ДПМНЕ, да сте ни живи и здрави сите. Победуваме!